Полицискиот час, како една од мерките против COVID-19, за 50% го намали криминалот во полошкото подрачје. Ретки се случаите со нарушување на јавниот ред и мир, кражби, разбојништво. Сообраќајни несреќи има, но со мала материјална штета. Забележително намалување исто така на дневно, неделно и месечно ниво евидентираме и кај кривичните дела, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори, како и кривичното дело недозволено изработување, држење и тргување со оружје и распрскувачки материјали. Полицијата засега има работа со прекршителите, кои не ги почитуваат здравствените препораки. Криминалот изминативе шест недели е намален, меѓутоа е зголемен бројот на кривичните дела за непостапување според здравствените прописи за време на пандемија. Во изминативе шест недели поднесени се 163 кривични пријави во кои учествувале 203 лица. Полицискиот час го намали криминалот, но го зголеми семејното насилство, предупредувања кои ги даваа невладините организации, откако се воведе мерката ограничено движење. Психолозите велат дека сега насилниците целосно ја имаат контролата врз жртвата, која повеќе од времето го поминува дома. Кога станува збор за карантин, кога станува збор за стрес, плюс се комбинира со алкохол или дрога, или нерешени стари конфликти меѓу членовите на семејството, тогаш токму овие околности произведуваат големо насилство. Треба да ги пријавуваат овие случаеви. Зашто има членови на семејството кои се толку агресивни, што на нив им е потребна професионална помош. Од 14 до 26 април годинава, во СВР Тетово евидентирани се 11 случаи на семејно насилство, од кои три завршиле со кривични пријави.